Експресниот пат према Крива Паланка е финансиран од Европска Унија, Светска банка, не знам кој беа таму. Таму нема дадено динар држава, нешто ситно. Реалноста е дека тој пат почна да се прави у време на Груевски, продолжи СДС и СДС го заврши речиси скроз. Од она кај што е вртењето за на кај Крато, уште малци има. 90 и нешто посто бил готов патот. Они доста го направиле. Патот Градско Прилеп на 4 мај 24-та Бочварски и Филипче се возеле по патот. Градско Прилеп. У мај бил готов патов. Што не било готово? Исклучувањето кај Росоман према кружниот тек. И многу е коректно да кажеш дека овој проект е за сите граѓани од сите влади. И многу е коректно да сакаш во оваа држава со толкаво мнозинство и со толку гласови да сакаш да створиш некакво обединување, некакво единство, некакво сенародно помирување и да покажеш големина и државност. И на вакви работи се прави. И да ги поканиш, викни ги луѓето, излези поголем бе, не излагај да биди сега. Да изненадете не еднаш, покажете дека сте попаметни. Они го направиле патот за 6 месеци. Знаеш Демир Капија Смоквица колку праве? Леле, криминален е тој проектот, ваков е СДС тогаш. Оро игра, чочеци, мочеци. ВМРО-то за овој пат исто правеа. Мене ме фаќа депресија кога гледам вакви работи. Кога го гледам, отвори го патот, окей, пресечете лента, чао, пријатно.